Денес, како што гледате по насловот, ќе снимаме TikTok трендови. Океј, значи, планирам ова да го направам како серијал нешто, како повеќе епизоди да има, ама не знам вие дали ќе сакате. А за да ми кажете дали сакате или не, ќе пишете долу во коментар дали да го направам ова како серијал или не. Пред да започнеме, лајкнете го видеово и прекрепете се на каналот и тоа е тоа, да. Може да започнеме со првиот TikTok тренд во 2024. Океј, значи првиот тренд е ова. Може? Ајде. Just give me my money. Ей! Just give me my money. Ей! Ей! Just give me my money. Е. А? Океј, значи тоа беше just give me my money тренд. Така да, сега одиме на наредниот тренд кој е малце поразличен од претходниот. Не беше, зборувам малце поразличен, многу е поразличен, нема врска со другиот. Океј, одиме на следниот TikTok тренд. Ајде. Океј, сега не знам како се вика трендот или дали ќе можам да го направам, ама ќе менувам блузи насред скокови. Значи, скокнам еднаш, ќе се сменам во различни блузи. Јако е. Може? Ајде. Три, два, еден. Океј, не знам колку ми успеа тоа во едитирањето, ама сменав доста блузи, така да се надевам дека било убаво. Одиме на следниот тренд. Следниот тренд е нешто слично на претходново, а тоа е три, четири. Кондиција нула. Океј, важно беше интересно. Одиме на следниот тренд. Следниот тренд е ова. Види банда, ај не стани до пола, лагам бам бам. Ај раката на волан пуна гас пак. Ај не знам јас за доста, ако има многу пари, одма ставај ги торба. Види банда, ај не стани до пола, лагам бам бам. Океј, тоа беше тоа. Идеме на следниот тренд. Следниот тренд е некој мим. Може и самите да видите. Најс, предобро. Мислам дека се толку трендови, иако има повеќе, јас ги одбрав моите поинтересни што ми беа. Така да, ако ви се допадна ово видео, ставете лајк, ако не дислајк, субскрајбнете се на мојот канал и се гледаме во наредно видео. До тогаш, поздрав!